you gotta give him that hawk. Se necoi se buni mai cata Shou keve shou a buna chie Se ja mi se avi odreši Shou demek sam Australija imame diaspora Oti za drugi tenesbor Demek na drugo mesto neame luge Koi be neame Prokleta je Amerika I zato što si ja I Kanada Imam strina Segde imam rodbina Dima kaj nemame diaspora ve vate. A dokaj šu ima diaspora imame i dianesporazum. Oti ki reči. Oti to taka je jednostavno, taka si odat nekoj rabot. Taka še očest na našata diaspora da ne se osjećat zapostaveno vo drugite zemi sa i nimi kje gi spomnim. Da ne rečite posle ne vi reko. Vrti špice i se gledam. Amerika ti je stara pečalbarska destinacija. Уште на времето колико немаше оде, ништо го немаше, луѓето се закрева, Америка дода. Како одеја го спознај. А за разлика од овие денешните опасни времења, оти много опасни времења имаме, тогаш ништо за никој не се знаеше, бе брат. Нити имаше камер, нити имаше пошта некоја како поштиве сега сегде на секој ќош поштиш има да можеш да пуштиш нешто. Писмо ќе ти пуштат по некој дали ќе стигни, дали нема стигни, кога ќе стигни, ништо не се знае. Пошто не се знае ни човекот дали ќе стигне. Ако не никому ништо ти седи 20 години, надевај сега ќе се врати тој некој што замина. И така имаме многу приказни така. Луѓе загинвале попад, деме падна од бродот тој. Што би рекол дедо ми тие чинеле од тепа и го земи му и парите фрли го од брод. И падна олуја имало таму, но узнат луѓето али имало олуја или не. Страшни времиња. Ама зато денешно време е многу поинаку, многу е полесно. Е са не мож кој било да оди таму, ама ние пошто сме снаодлив народ имаме најдено многу различити начини да е. Најпопуларен начин од сите е аплицирање за грин карта. Значи ако добиеш грин карта готово ватуле. И секоја година има лотари, и секоја година цела Македонија аплицира за грин карта. Сите тие што се чукат в гради, што одат, што онаква, сите аплицираат батуле. А има луѓе што не ќе додат за стално, туку сакаат додат да поработат, да видат, да прошетат и да се вратат. А за така треба аплицираш за виза. Е са најлесен начин то да го направиш дури си студент. Па еден тон агенци има што го прато, што пуштат илјадници, илјадници студент, што прати илјадници, илјадници до ова не. Сакав да речам животите на илјадници студенти му ги подобруваат. Пошто ти сам може нема да успееш, ме сваќаш, вака ќе ти гарантира, тие ќе добиеш да знаеш, само треба да присплатиш малце, не е ништо страшно, ќе ги заработиш парињата, да тие ќе ти најдат таму се што треба, ич не е бизнис, нема се секира. Але битно ќе още прошеташ, ќе поработиш малце, никому ништо ќе речиш ја видов Америка. Ти кутрио на кујна имаш видено таму да превртваш плескавичиња таму флипин бургер. Але добро убо е да се види, да се прошета, да се искуси и нормално може да аплицираш и сам. Само шептен треба си среќајлија за да добиеш. Пошто машала многу поки луѓе знам што немат добиено од колку што имат добиено. Еден од тие недобиените и овај тука. 2017 валјда беше, појма немам кога бе. Али добро, нема врска, ајде зубо нека е. А на крајот на денот знаеш како и брикјат што не ми дадо. Оти ако заминев негде таму по светот, ки знае дали ќе се жене. Вака барем жене, човек вработен со сите марифети, си легна на брашното, ме сваѓа. Па сега женет вработен може да и ќе дадат некоја што го аплицираме, не можеш да знаеш. Е са тие се легалните начини на кои луѓето можат да одат тука да прошетат или да работат и да се вратат или да останат. Е се следниот начин е така малце легален, малце нелегален, ама луѓето го практикува. Пошто македонче ако не ги најди дупките во приказната, никој нема ги најди. А тоа обично луѓе одат пример работат негде на брод и одбират некоја рута што врви од Америка. И кога ќе стигни тој брод до Америка, тие ранецо нарамо заедно со туристите и слегва. Пошто не ли имат дозвола да слези да се врати, ме сваѓа. Јарно, ама овие слегват и не се враќаат по гетере ватуле. Тема мрдање тука. Ако се сака, се се може. И најопасниот и најнелегален начин да речиме што сите цел свет го знате, дојш Мексик. И да му се пробаш преку ограда се префрли. Што никој не го препорачува, пошто тоа е најопасниот начин, може да загиниш од милион други причини. Како и да имаме многу македонци што се таму. Легално, нелегално не е битно, тие таму се си работат. А бога ми има и многу балканци. Што значи има места кај што балканските заедници се огромни. И таму има луѓе што години улај ќе поминат и од англискиот ќе знае три збора пошто нема потреба работи во српски бар, живеј со македонци, се дружи со македонци, со срби. Не му притребал, ме сваѓа. Исто од пред некоја година многу популярна работа е камионџија. Најмногу заради две личности. Првата личност е оди звездо.
втората, лично се знае. Дарко влог со неговото камионджија шоу. И се сеќавам ко почнуваше Дарче, баш беше дојден битол, а се дружевме со Огнен и со него. И баш ни велеше, елате море, ке направиме вие камиони, ке возите, ке се дружиме ово она. И тоа ке беше многу кул ако се десеше. А пак ке рече, перикја ти тоа што не се деси од тете, баре се жени фако ништо друго. Се за домакини, се суреди втука. И рече, куде шо ке правевме по свето там? Есе, дали си легално или нелегално ојден Америка? Ако немаш грин карт, тоест ако немаш престој за весь ден, колку и да си добил виза или како и да си влегол, времето ти е ограничено. Што значи тешко е да влезеш, ама уште потешко е да останеш. А кој е најлесниот, са добро, не е лесен, ама кој е најдобриот начин за да останеш таму стално? Свадба е. Значи треба да паднеш женички. Бара жена бе матуле, да се ожениш негде или да се омажиш ако си женски. Е са и таму некој ќе си најдат, ќе се заљубат, ова она ти реков ми рече, а има бога ми и стрикно бизнис релаци. Нема да навлегваме на та тема да не испадни после леле. Ти рече и тука се деси ова она. И чисто сумњам дека баш јас оти сум рекол нешто ќе се деси, али добро. Битно знаеме сите колку е сат. Е са, дури да успеш и да влезиш и да останеш за стално, пак треба да успеш да работиш и да заработиш доволно и за тебе и за живот и за фамилија и за да ти остани така ната. Што исто така претеш. Нема кафиња на широк сока, нема кој сакам ќе излезам што сакам ќе прам, нема мама, тато, дајте 100 чедом на кафе, лајчето да го гризам, нема ватуле. Така ал негел мораш да работиш. И са кој за шо го бива, на некој му е полесно да најдат, на некој му е потешко, на некој му оди јазик, на некој ич не му оди. И според тие квалификации да речиме луѓето се снаоѓа. И ти замисли почнуваш да работиш пресреген, леле, земам некоја арна плата, уба е работата, све стигнува, плата да мореш. Дур не ти дојди даночна служба на врата. Добар ден, ајде бурда 50%. Колку? Пола парина да ќе ти лапна. Кој ти дојди кирија, сметки, чуда, ова, она ти реков ми рече. Ке си речиш, море, кај дојдов, кај шуво, кафе си пиев на широк сога, клајчето, лапнато, милино. И зато луѓе го кидат Америка многу почесто се враќат назад. Од Австралија кој како, некој се враќат на старо стептен тука да си ја трошат пензијата, некој не се враќат, зависи како. Ама од Америките некако почесто се враќат. А бога ми друга работа имам приметено, пошто имам роднини сегде. Австралија, Канада, Америка, низ Европа сегде имаме луѓе. За пријатели веќе да не зборам. Кога кидат луѓе од Австралија стално велат: "Елате, ќе ве земиме." Кога сакате елате, ќе ве земиме кајна. Кога кидат луѓе од Америка стално велат: "Абе многу тешко е таму, е шо вара. Друго е овде, лесен е живото, не е таму кој шо беше." И ако не дај Боже се јавиш да му побараш да те земат, вториот пат кој му се јавиш не ти креват ни телефон. Аха. Ќе се расправат тие таму со тебе, шо му е гајл? И од многу луѓе го имам слушнат. Имам другар што работеше таму, вели ќе ми дојде македонска фамилија во ресторан. И ги слушнам дека зборат македонски, ќе му речам: "О, добар ден, повелете." И почнуваат на англиски да ми нарачват, а меѓу себе си зборат македонски. И вели тој ти нарачва на англиски, ти ја запишваш нарачката и го прашваш на македонски шо сакаш со ова, шо сакаш со она, тој ти одговара пак на англиски. На 3,5 се прат да не му земиш парината, ме сфаќа? Не му е аман, да не ги познае некој дека и тие се од Македонија, оти. Леле, бисеро ќе се срони. Чудна работа. Па не дај Боже кој се врати некој од Америка? Па, па тој кавадајлук не постои во ни една друга земја. Вака ќе ти оди, а? Мислиш ојде Америка и стана Майкл Джексон и Джордан Леброн, стана некој, сега се врати и готово батуле свето само за него. Вака е, а? Паша газда. Е битно таму што работи, то нема врска. Тој битно кој се врати тука, една плата просечно таму овде скоро цела година може да помини, а тој дојде на 2 месеци, кој ќе дојди ме сваѓа. Вака е, вака раширен. Да не го бери низ ни една врат. Вака настрана треба влегва. Али кава не виден кава дај лук мор. Без разлика што има луѓе што одат во други земји поблиску и подалеку, кај што земат многу поке пари, што прат многу поги, што имат постигнато поги. Нема врскавате. Ако не се вратиш од Америка, не ти се важи. Кој се вратиш од Америка, бобо. Ти знаеш тој кој е тој 50 Cent тие се. Нема друг, не постои. И стално го е кажва што работа таму, то мора да се наддај, да се напре како кузне и шо дај. А на крајот на денот не е ни битно. Ако сакаш чистач на WC на работа, ако ти е уба, ако земаш уба плата, ако добиваш уба и бенефити, супер. Нема срамота од работа. Ама пусти кава дај лук бе брат. Мора тоа да значи ти го прашваш што работиш бе? Housekeeping бат, кути чува. А значи чувар? Не бе чувар, надзор ме сфаќаш так. Знаеш што е housekeeping? Одиш ти кај некој господин дома и тој господин ти вели: "Бујрум батуле клучо, јас се враќам вече." И ти го земаш клучо, а затвараш вратата, заклучуваш, одиш во ормаро позади, го земаш џогеро батуле и почнуваш да трзаш по подој. После почнуваш џамчиња, бришиш ово на нужници, ти реков ми рече. И то не е ништо страшно. А никој не ти го кажва тоа, тој ќе ти ребнеш
како надзор е тој некој таму главен, ме сваѓа. Ти бева туле шо работиш Америка. Јас брат ми десна рака на газдата во една голема фирма. Јас му сум првиот човек, ме сваѓа, шо треба јас средам. Ти речиш море, овај заменик директор. Најшо е десна рака вате? Десанка. Асистент. Шо и да ти речи газдата дур да го доречи, ти треба го имаш направен. Е тоа е десна рака. Кафе, кафе, чајче, чајче, забриши овде, тргни го ово, отвори ми ја вратата, однеси ме ваму све брат. И пак ќе речам, нема срамота, тоа е супер. Ако ти одговара тебе, ако ти чини работата, супер. Нема поуво. Ама не ти кажва бе брат. Заменик директор е тој ме, сваѓа. Ти чупеш шо работиш? Јас имам модел agency. Браво. Не коментираме, одиме понатаму. Ти ведзвер, шо работиш? Јас батули инсталирам Windows. Ти си велиш, моро, бе, програмер стана два збор англиски, не знаеше пред да замине. Кога успеа да изучи тука инсталирања чуда? Тој брато джамо и реди на куќите. Инсталира джамо. А тој ќе ти рече инсталирам Windows, да си мислиш Windows и оди по компјутерите му клав. Ти чупе? Јас сум главна секретарка во една голема фирма. Ти мора се спомни голема и главна, ако не се спомни голема и главна, то не е секретарка. Знаеш што е пост? И во слободно време му ги чувам децата на шефот. Многу сме блиски, како фамилија ме гледа. Браво. Ти што треба речи секретарка сум толку. Имаш шо работа во продажниот сектор, така наречено продавачки. Имаш се главни инспектори за хигиена, така наречени чистачи. Имаш шо работа онлайн, пошто тука онлайн не се работи. Има во public relations, лимити односи со јавноста и така натаму и така натаму. И без разлика шо работиш, шо и да работиш супер. Срамота е да крадиш, од работа нема срам. Макар што кај нас и крадењето гледам многу се срамат луѓето од крадење, ама нема врска. Здравје Боже за некоја деценија, може да ти ни дој памето мал. А до тогаш, ствари не до тогаш туку до следната епизода. Ој главниот уредник по забавната програма на една голема телевизија што се вика Вистинска. Ќе да видиш што музготви жената, оти многу е гладен, ме сваѓа, многу голем е тој зад. И ви испраќа еден голем поздрав до цела диаспора и само љубов и топли зелници со ајварче од страна да си макниш и со деланки од коконат. Поздрав, имајте убав ден.